Возачи од Злетово и Каменица пијани управувале возила. Едниот направил и сообраќајна несреќа. Кај лицето од Каменица измерени дури 2,52 промиле алкохол во крвта, а кај лицето од Злетово 1,84. На 3 декември годинава во 17 часот и 50 минути на крстосница помеѓу улицата Македонија и улицата Бошко Петров во селото Злетово, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Пробиштип го лишија од слобода Ј.Ј., 28 годишен, од селото Злетово, Пробиштипско. Претходно тој со патничко возило Volkswagen Golf со пробиштипски регистарски ознаки учествувал во сообраќајна незгода со материјална штета, а по извршени проверки е констатирано дека го управувал возилото под дејство на алкохол, односно измерени му се 1,84 промиле алкохол во крвта. Имено во истиот ден, само во 15 часот и 50 минути на улицата Маршал Тито во Делчево, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Делчево го лишија од слобода В.К., 37 годишен, од Македонска Каменица. При контрола во патниот сообраќај, полициските службеници сопреле патничко возило Ауди со регистарски ознаки од Македонска Каменица, кое го управувал, и по превземени мерки било констатирано дека е под дејство на алкохол, односно дека има 2,52 промиле алкохол во крвта, пошто веднаш бил исклучен од сообраќај и задржан во полициската станица. По целосно документирање на настаните, против лицата ќе бидат поднесени пријави по член 297 А од Кривичниот законик, безобзирно управување со моторно возило.